Вакциналните пунктови не можат да стигнат пред налетот на заинтересираните за вакцина против COVID-19. Од рано утро во гужва и во Тетовскиот пункт, оти во градот налетот на корона бранот е најсилен. Но дополнително новите рестриктивни мерки ги исплашиле граѓаните, па си толкуваат дека нема да можат без сертификат да влезат никаде, не само во кафеана или на свадба. Тоа дека не можеме да влеземе по маркети, по дучани, по таксисти, тоа и обавезна за тоа примахме повеќе, за да влеземе свегде дека имаме вакцинација. Затоа иначе обшто би не сум дошол да го примам. Имам со банка работа во болница, во таму, ако имам, например, не може да пазарувам, не можем ништо, и затоа највише сум дошол. Па добро да биде. Сега се надеваме. За себе и за сите околу мене. Полицијата и војската мака мачат да воспостават ред пред пунктот. Брзаат и оние кои треба да примат втора доза и оние кои се за прва. Докторите велат дека хаосот започнал кога беа укинати термините за вакцинација, а сега само кулминира ситуацијата. Значи, нашиот народ е научен на нешто поинаку и дури доаѓа до проблеми тие што доаѓа за втората доза да не ги пуштат. Значи, тоа е само одраз на културата која самите како луѓе ја имаме. Значи се кажува тука ќе бидат луѓе што треба да ја примат втората доза, тие за прва доза што се дојдени, значи новите, треба на друго место. Се пикаат на двете места, ги испречуваат луѓето што треба на втора доза да дојдат, значи да не можат да влезат, дури доаѓа и до расправи и дури и закани кон полицијата. Вера Михайловска. Ајде за втора, која се втора? За втора доза, кај се? Но вака беше и во двете поликлиники во Скопје, Јане Сандански и Букурешт, каде бевме во обиколка. Гужвите не стивнаа ниту во најжешкиот период од денот. Функционираат 5 пункта, но сега од Министерството најавуваат дека ќе се отварат дополнителни 4 на Битпаза, Ченто, Ѓорче Петров и Драчево. Но од здравство немаат одговор што со оние што неодамна го прележале вирусот, а препораките од докторите им се засега да не се вакцинираат. Ако некој, например, денес е означен за излекуван, следниот ден, според новите мерки, нема да може да влезе во кафеана со над 30 гости, оти нема сертификат за вакцина. Вакцинацијата треба да ја направат согласно упатството, здравствените работници и препораките. Доколку е потребно одреден период да се почека, тоа треба да го сторат. Бараме разбирање кај граѓаните, бидејќи овие мерки се исклучиво во интерес на јавното здравје. За прв пат земјава воведува мерки кои ќе ги поделат вакцинираните од невакцинираните. Од понеделник сертификат ќе се бара за полнолетни во гостителски објекти, дури и на отворено, ако има повеќе од 30 луѓе. За некој тоа е дискриминација, но деталите за вработените или редарските служби се уште не се дефинирани. Задолжителна вакцина не е воведена, а според статистиката од новозаразените, сепак 9% се вакцинирани. Нема детали дали со прва или втора доза. На здравје.